И годинава 12 поред се одбележува споменот на трагично загинатиот председател на Република Македонија Борис Трајковски. Во алејата на великаните на градските гробишта во Бутел први цвеќе положија од неговото најтесно семејство, сопругата Вилма, ќерката Сара и синот Стефан. Почест кон трагично загинатиот председател со полагање цвеќе оддадоа представници на домашни институции на политички партии, како и представници на странските дипломатско-конзуларни представништва и граѓани. Споменот за председател Трајковски беше одбележан и пред спортско-рекреативниот центар кој го носи неговото име. На платото пред салата Борис Трајковски беа положени свежи цвекина и беа евоцирани до блестите за кои се залагаше тој. Од една страна честа е огромна, но од друга страна и обврската исто така огромна, затоа што покојниот председател го промовираше спортот, но и семејните вредности како вредности кои што треба да бидат најзастапени во македонското општество и кај сите граѓани на Македонија. И од тука произлегуваат сите оние проекти кои што како новитети во Република Македонија ги спроведуваме ние како спортски центар Борис Трајковски, а се со една единствена цел, тоа е промоција на спортот, промоција на семејните вредности и приближување на нашите услуги до што е можно поголем број на граѓани на цела Република Македонија. Годишнината редовно се одбележува и на местото Ротимља во Босна и Херцеговина, каде заедно со експредседателот животот го загубија и осумина членови на делегацијата и екипажот на Кингерот, кои утрото на 26 февруари 2004 година заминаа на службено патување во Мостар поради учество на меѓународна конференција за никогаш да не се вратат. Портпаролот Димка Илкова Бошковиќ, советниците Ристо Блажевски и Анита Лозановска, представникот на Министерството за надворешни работи Миле Крстевски, телохранителите Аце Божиновски, Борис Велиновски, како и пилотот и копилотот на авионот. И нивните вечни почивалишта во гробиштата Бутел денеска беа посетени од најблиските. Братот на дипломатот Миле Крстевски Цоне и по 12 години апелира предметот да не биде ставен ад акта, уверен дека според него станува збор за класичен атентат на председателот на Република Македонија Трајковски, а останатите биле колатерална штета. Концелацијата на односите на сето тоа летење на сето од понеделникот до четвртокот има многу замки и денот на избирањето на ова на самото полетување, враќањето на другите делегации од невремето и слично и нешто така, враќањето на нашата делегација од Даблин и така натаму, сето тоа оди во еден прилог на некој начин во некои сомнежи кои остануваат. Али за мене лично останува дека е атентат на председателот. Сите отидува со председателот како колатерална штета. За несреќата која се случи во атарот на Матиш Брдо кај селото Хусковичи во близина на Мостар, досега беа извршени две истраги и објавени два извештаја на две комисии со кои раководеа босанските истражители Салко Бегич и Омер Кулич, а во кои учествува и македонски експерти. И во двата извештаја кои се разликуваат сепак како причина за падот на Кингерот, се наведуваат пилотски грешки и други индиректни системски пропусти. На барање на Македонија пред 3 години беше отворена нова истрага. Јавното обвинителство на Република Македонија во врска со истрагата денеска информира дека до овој момент од досега утврдените факти во предметот, како и од поднесениот извештај од Меѓународната комисија за испитување на причините за несреќата и од други во меѓувреме добиени и прибавени материјали, во досегашната компарација со претходните извештаи и докази не произлегуваат нови околности кои би довеле до донесување на поинаква одлука од одлуката содржана во резолуцијата. Во соопштението уште се наведува дека иако извештајот на Меѓународната комисија за испитување на причините за несреќата не е дел од официјалната истрага, тој е земен во разгледување, анализиран е компаративно и му е даден третман како на сите досега примени информации. Притоа е утврдено дека од извештајот не произлегуваат нови релевантни околности за промена на веќе донесената одлука. Во исто време од обвинителството потенцираат дека резолуцијата која за подсетување ја донесе ексјавниот обвинител Шврговски со која без истрага и без некој да одговара се затвори случајот за авионската несреќа, не е конечна одлука, што значи дека јавното обвинителство нема правна пречка и натаму да ги испитува сите околности на настанот. Од тимот на Омер Кулич велат оти за сега нема да излегуваат со реакција на соопштението од македонското обвинителство и дека тие деновиве ќе излезат со свој извештај кој во Скопје лично ќе го донесел Кулич.